Синоќа заврши овогодинешното 19-то издание поред на Интернационалниот фестивал на монодрама Битола 2017-та. Најсилен печаток во конкуренција на монодрамски остварувања на актери од Естонија, Хрватска, Русија, Холандија, Полска, Израел, Словенија, Германија и од Македонија. Година востави германскиот актер Вили Шлутер, која изведе монодрамата Одисеј и кој според одлуката на меѓународното стручно жири е годинешниот победник на Интернационалниот фестивал на монодрама. Согласно во установената традиција, на фестивалот во Битола согласање беше доделена и награда од публиката, која за најдобреа прогласи монодрамата Дива, што ја изведе актерката Виолета Комар од Полска, а која ја режираше Станислав Миједжиевски. Позади нас оставивме одлично издание на фестивалот, задоволни гости, публика, полни сали, вели првиот човек на Центарот за култура во Битола, Борче Димитровски. Е, оправдавме традицијата, бидејќи 19 години не се мала работа. Ова е сепак фестивал кој што има голема традиција во негувањето на ова специфична театарска форма и овие 19 години всушност го прават еден од најстарите фестивали во регионот. Идната година товарот ќе биде уште поголем, има голем јубилеј 20 години, но се нас е вака генерално сумирано, навистина се позитивни реакциите и тоа ни дава дополнителен елан да и во иднина овој фестивал скалило по скалило се ги подобрува своите перформанси во секој поглед и во поглед на квалитетот и во поглед на квантитетот. Во чест на наградените, фестивалската завеса беше спуштена со концерт на театарска музика под наслов на Светов убавина на композиторот Горан Трајковски. Инаку фестивалот на монодрама е во организација на Центарот за култура Битола, а покровител и годинава беше Министерството за култура.